Над 100 милиони денари ќе бидат вложени во нови инфраструктурни проекти во Кратово во претстојниот период. Градоначалникот на Кратово Мите Андоновски најави изградба и тампонирање на повеќе локални патни правци во руралните средини, но и во самата општина, асфалтирање на улици и изработка на урбанистички планови за повеќе локации. Дел од средствата се обезбедени од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и руралниот развој. Имаме добиено од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделието и рурален развој три проекти, значи асфалтирање на улици во село Страцин во должина од 1 километар, кои веќе се работат, и тампонирањето е во тек и се надевам за десетина, 15 дена дека ќе има и асфалтирање на тие улици. Потоа во село Шопско Рудари имаме асфалтирање на локален пат до манастирот Пети Кладенци, кој минатата година првата фаза се заврши, сега ќе се заврши втората, и во планинскиот дел од село Каврак до браната Злетовица имаме 21 милион денари, исто така асфалтирање на локален пат. Значи, од Агенцијата за финансиска поддршка на земјоделие и рурален развој имаме преку 40 милиони. Општината добила средства во висина од 260.000 евра од Европската комисија при Европската унија. Договорот со Министерството за финансии и Европската комисија е веќе потпишан, а тендерот за три предвидени проекти е веќе завршен, со што во најскоро време се очекува да отпочне нивна реализација. Значи, тука се три проекти: уредување на паркинг просторот во Кратово и изградба на тротоари до пазарот, потоа асфалтирање на дел од улицата Гоце Делчев и асфалтирање на локален пат во село Железница. Андоновски најави дека во претстојниот период со финансии од останати извори се очекува, како што рече, во Кратово да се спроведе вистинска градежна офанзива.